Здружението Институт за развој на заедницата во партнерство со Друштвото Интернационал од Германија го реализира проектот Стручно образование и обука, нов пристап за ефективна социјална вклученост. Се работи за проект насочен кон осудениците на кои им се дава можност за време на издржувањето на казната во затворите во Штип и Тетово да се обучат за дејности кои се барани на пазарот на трудот. А во рамките на проектот обезбедуваме поддршка на затворите во Тетово и во Штип. Спроведуваме обуки за осудените лица и обуките се за компјутерски вештини, англиски јазик, за пекар, за бербер и за хортикултурно уредување, сѐ со цел да бидат осудените лица конкурентни на пазарот на труд по завршувањето на казната. За затворите истовремено обезбедуваме и техничка поддршка и финансиска поддршка во вид на компјутери, во вид на други помагала и нагледни средства кои што се надеваме, нели, дека ќе останат и понатаму, и овие курсеви кои што се спроведуваат сега, дека затворите ќе продолжат да ги спроведуваат и во иднина. Интересот од страна на затворениците за посетување на еден или повеќе курсеви е голем. Проектот предвидува опфат на најмалку 160 лица, по 80 во затворите во Штип и Тетово. Курсевите стартуваат на почетокот на октомври, а ќе се реализираат во период од 3 месеци. Берберот Ангел Стефанов е еден од обучувачите. Треба да се работи само таму, да имам начин на кој да ги обучувам. Имам доста ученици изучено до сега, така да мислам дека ќе биде добро. Проектот за социјална инклузија на осудениците финансиски е поддржан од Европската Унија, а крајната цел е ваквите обуки и едукации на затворениците да станат дел од работата на затворите во државата и после завршувањето на проектот.